Од јавното предпријатие Национални шуми велат дека пошумената површина ќе придонесе ова подрачје да биде постабилно, каде често има ерозивни процеси при поголеми поројни дождови, особено кога ќе се покачи нивото на Поројска река. Ние како јавно предпријатие Национални шуми излегуваме во пресред на сите засегнати општини каде што има потреба да се изврши пошумување кое што е сигурно за општо добро. Во конкретниот случај се работи за еродивно подрачје кое што планираме да продолжиме во овој потек се до негово санирање. Се работи за 30.000 багремови садници кои што ќе ги пошумиме на површина од 10 хектари. Денеска се наоѓаме на едно подрачје, ерозивно подрачје може да се каже, на атарот на реката Брза вода, река која историски имат факти дека секогаш имат направени проблеми во и за атарот на географскиот атар на ова река, но и на за населението во село Прво и во Джермо. На пошумувањето беше присутен првиот човек на општина Тетово Теута Арифи. Истакна дека ова е добра акција, но упати апел за поголема грижа за шумата од страна на локалното население. Исто така ние продолжуваме со UNDP како Полушки плански регион. Имаме одвоени средства за активности кои го намалуваат ризикот од поплави, но исто така сите се бевме исти во едно мислење, дека ќе треба исто така по голема соработка со местното население, имајќи го предвид фактот дека што повеќе ги чуваме нашите шуми, апсолутно имаме постабилна почва и помалку ризици од поплави и други слични проблеми. На Шар планин има повеќе ерозивни подрачја. Моментално се работи на изработка на физибилити студија, која треба да даде препорака кои се најризичните места на овој предел во случај на поплави и каде треба да се спроведат итни превентивни мерки за заштита.